Над 30% од штипските домаќинства ја користат сончевата енергија. Ставката од буџетот за потрошена енергија да е помала е императив за сѐ поголемиот интерес на Штипјани и бизнис секторот во побарувачката на таканаречените термални и фотоволтаични колектори. Фактот дека интересот за нивна набавка е 40% повисок во однос на останатиот дел од годината е доволен аргумент за себе, тврди за Телевизија Стар денеска Зоран Трајков, сопственик на Екосолар. Неделно се монтираат по неколку соларни системи, не само од нашата фирма, туку и од останатите фирми во Штип, па и цела Македонија. При изборот што да се купи, најчесто, а согласно длабочината на џебот, граѓаните се решаваат за набавка на термалните соларни колектори. Нивната пристапна цена за сега е главен адут. Фотоволтаичните сончеви колектори за сега, значи, се монтираат во викендици и вили, меѓутоа очекуваме од месец септември, октомври да почнат масовно да се монтираат на секој кров. Паралелно со државните субвенции што овозможуваат полесен начин за набавка на ваква опрема, вклучени се и банките. И банките даваат 20% грант доколку опремата е квалитетна и сертифицирана според меѓународни стандарди, така да, значи, сега се купува малку поквалитетна опрема која што има поголема гаранција. Заштедата од над 70% во потрошувачката на електричната енергија е повеќе од стимул на штипските кровови сѐ почесто да се гледаат монтираните соларни панели. За неполни две децении, искористувањето на обновливите извори на енергија ќе го достигне очекуваниот 100-одстотен процент. Ова значи дека сонцето ќе биде повеќе од главен фактор за нормален живот со пристојни трошоци, тврдат експертите за Телевизија Стар.